Со поддршка на Советот на општина Пехчево, група Планинари Кадиица доби лиценца за локален туристички водич, лиценца со која и официјално ќе може да се покажуваат убавините на Пехчево на сите планинари и посетители кои ќе имаат желба да го искачат врвот Кадиица, кој воедно и патрон на планинарското друштво. Условите беа, имавме четири обуки, од кои две теренски и две канцелариски обуки. Теренските обуки се планинарење, запознавање во природата, преживување во природа, логорување, а канцелариските обуки беа повеќе како односи со јавноста, комуникација помеѓу туристите и тие обуки некои за водење на туристите. И исто предуслов еден беше да мора да се знае историјата на општина Пехчево, за да им ја презентираме на туристите кои ќе доаѓаат во иднина во општина Пехчево. Меѓу активностите на групата Планинари Кадиица во изминатиот период беше и искачувањето по падините на Плавуш, а веќе следната недела планинарите ќе бидат дел од планинарски марш во Јагодина, Република Србија. За Нова година ова друштво ќе биде домакин на туристичкото друштво Мургаш од Софија, друштво со кое планираат завршни активности за одбележување на 2015 година. Ќе пречекаме Нова година овде, ќе ни бидат гости три дена, тоа се околу 100 души планинари, и ќе направиме една завршна акција 2015, да ја заокружиме 2015 планинарска година со туристичкото друштво Мургаш од Софија. Инаку, групата Планинари Пехчево се отворени за нови членови кои сакаат да придонесат за развој на локалниот туризам и да бидат официјални промотори на Пехчево.